Познат од млади жители и не е некоја вест, но радува иницијативата на фармери од Струмичко, кои сакаат да го стопираат овој тренд. Во Габрово организираат ден на кој најавија враќање на старите традиции и работа преку мали бизниси. Раната есен го живна Струмичко Габрово. Етно денот на Федерацијата на фармери ги собра младите во ова подбеласичко село. Тежат масите со вкусно јадење подготвено по старите проверени македонски рецепти. Можеби во нив се крие тајната за развој на руралниот туризам, а со тоа и враќање на младите фармери во селата. Значи, да се спречи иселувањето на младите во градовите, туку да останат на своите корени, каде ќе почнат со своите бизниси. На младите фармери не им е непозната предноста на селото. Тие бараат начин како да сопре миграцијата село-град. Имаме почвата како капитал, само ни е потребна успешна помош, дали финансиска или било која друга, за да почнеме некој наш семеен бизнис. Во земјоделието има успех, само треба да се применат добри агротехнички мерки и овие средствата од Европа треба да се искористат добро, за да земјоделието оди напред. Почнува да се развива некоја перспектива. Јас лично се занимавам со производство на киви. Одгледувам киви, 2 декари киви, не е големо производство, но оваа организација лично ми помага во проширување на знаењето. Етно денот во Габрово се одржува по трет пат. Ваквите манифестации треба да ги охрабрат младите во селата да останат тука, да го развиваат земјоделството, туризмот, локалната економија, велат организаторите.